Добро утро. Денеска се вклучува од Домот на култура во Обшина Илинден, каде што се одржува традиционалната литературна манифестација Илинден 2021, која што се одржува под покровителство на Обшина Илинден и градоначалникот Жика Стојановски, кој што токму денеска и наш гостин утрински брифинг. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро, добре најдов, добре дојдовте во Обшина Илинден. Тука во Домот на културата Илинден, каде што еве по 22-ти пат се одржува литературната манифестација Илинден, традиционална, и се работи за две вечери. Та првиот ден беше вчера, на 7-ми со почеток од 19 часот, и денес вечерва во 19 часот со поздравна реча, исто така и со поетскиот митинг «Стихови за душата». Што ќе се одржи вечерва, централната манифестација, нели како што е позната? Ќе има ли многу гости? Знам дека се најавени и поети, и писатели, дури и од странство. На кој начин ќе се одржи? Дали ќе биде тоа повторно преку нека конференцијска врска, како што беше и практика поради пандемијата? Така, согласно протоколите, бројот на учесници ќе го следи просторот и протоколите. Домашните поети ќе бидат присутни, и тоа ќе бидат присутни поети кои што значат во македонската култура и литература. Ќе бидат присутни и поети од странство, меѓутоа со начин преку интернет врска, каде што ќе ги прочитат своите дела и ќе ги достават своите дела за да може да ги прочитаме. Тоа се исто така истакнати поети од балканските простори и пошироко. Богатството на литературната манифестација Илинден е токму во сршта на дружењето, на промоција на литературата, на културата на нашата држава. И ние како локална самоуправа одвојуваме простор и време за да може да се промовира македонската култура, литература, македонскиот јазик во нашата држава, надвор од Република Македонија. Задоволството е големо што учесниците од надвор сепак своите дела ги преведуваат и на македонски литературен јазик. Убаво е тоа да се слушне. Изминатите години знам дека организиравте и превоз кој што за заинтересирани, за кои што сакаат да дојдат и да присуствуваат на литературната манифестација. Дали и оваа година ќе биде тоа случај? Масовност оваа година ќе изостане заради протоколите, и сепак ќе ги објавиме сите песни на веб-сајтот, каде што преку електронски начин ќе можат сите љубители на поетскиот збор да прочитаат, да ги прочитаат песните, делата, а исто така и да се запознаат со сето она и со сите настани што се случуваат овие два дена во Општина Илинден, овде во Домот на културата. Штета што пандемијата ни го скрати тоа уживање. Јас морам да кажам дека повеќе години сум била и дел од оваа манифестација како посетител, нели, и сум уживала во навистина преубавите стихови на поетите. Како успеа да издржи толку долго време, толку долго годишна традиција оваа литературна манифестација? Само упорноста, одвојување на време, простор и изнаоѓање на можности. Сепак, Општина Илинден со собствени средства ја реализира манифестацијата. Нашите драги пријатели, поети, преку Сдруженијето на писатели на Македонија, секогаш излегуваат во пресред. И одржливоста се состои во иновативниот пристап и во дружењето. Преку книгата, преку песната, преку поезијата, се обединуваат сите љубители на културата. Книгите кои што нашите поети ги создаваат, ги пренесуваме на младите. Со учеството на младите поети, ученици од нашите основни и средни училиште,
се создаваат и нови млади поети кои што веќе во изминатиот период издадоа и многу нивни дела, собствени дела. Значи целта ни е да преку афирмација на книгата, на поезијата и прозата да создадеме нови млади литературни дејци кои што понатаму ќе ја промовираат културата, литературата и надвор од нашата држава. Целта е афирмација на нашето творештво, на македонското творештво, надвор од рамките на Македонија. И сепак, културата е она што на некој начин се создава, меѓутоа и се негува преку традицијата. Ние сакаме тие да ги обединиме, да создадеме нови простори, можности, каде што ќе можат уметниците да творат. Бидејќи секогаш литературната манифестација е пропратена и со содржини од ликовната уметност, оваа година академик Новица Трајковски ги има изложено своите слики, значи како човек кој што потекнува токму од општината Илинден. Немаме многу време, меѓутоа јас ќе искористам приликата што сте денеска во утрински брифинг и да ве прашам прашања поврзани можеби малку и со политиката. Ни предстои бурна есен, ако можам така да кажам, локалните избори се најавуваат. Го уживате четвртиот мандат, велам уживате затоа што на тој начин сакам да искажам дека уживате довербата од граѓаните кои што четврти пат поред ви дадоа можност да бидете првиот човек на општината, да се надеваат можеби дека повторно ќе се кандидирате? Да, мојата одлука е дека повторно ќе бидам кандидат за градоначалник на следниве избори. И понатаму одлуката е сепак на граѓаните, меѓутоа мојата лична одлука е дека ќе се кандидирам. Бидејќи сепак досегашното работење, сметам дека треба да продолжи во одредена насока и правец која што е создадена. Сакав да се надоврзам во врска со литературната манифестација, дека во синокешната вечер централниот настан беше 100 години од раѓањето на Блаже Конески, со беседа за неговото книжевно научно дело, за неговиот лик како кодификатор на македонскиот јазик. И поздравната беседа ја одржа професор доктор Весна Мојсова Чепишевска. Секако дека беше прекрасно да се слушне што се презентираше за Блаже Конески и неговото дело, неговиот лик, спреку афирмација на македонскиот јазик. Убаво е да се споменува и да се чествува делото на Блаже Конески. Градоначалник, времето толку ни дозволува. Ви благодарам што денеска одвоивте време и не примивте во Домот на култура, а секако ги информиравме гледачите за конкретно за литературната манифестација и за значењето на истата. Ми беше задоволство. Се надјавуваме ние од Домот на култура. Кога ќе имате време, посетите го, тука редовно се одржуваат ликовни изложби.